Тодор Александров е еден од главните столбови на современата македонска држава, а негова животна водилка била идејата за автономна и суверена Македонија, порача Александар Пандов, претседател на Патриотскиот институт ВМРО-ДПМНЕ, на одбележувањето 101 година од смртта на Александров. Во црквата Успение на Пресвета Богородица во родното место на големиот војвода, во Штипско Ново Село, се одржа панахида во негова чест. За мене и како македонец, и како историчар, и како политичар, токму Тодор Александров е еден од славните македонски синови на кои што им должиме тоа што ние сега ја имаме Република Македонија како држава. Тодор Александров беше една од најконтроверзните историски личности. Се тврдеше дека бил и бугарски поданик, но во 90-тите години историјата успеа да докаже кои биле неговите вистински идеали и кауза. Секој ден му е јасно дека тој е македонец, роден во Штип, во Ново Село, работел и дејствувал како македонец, работел за македонската кауза, идејата за автономна и суверена Македонија била во неговата идеја водилка. Панахидата за Александров се одржува по 30-ти пат, а минатото лето во Штипско Ново Село беше поставен и споменик со неговиот лик.